Благодарам многу, прво благодарам на честа што ми укажавте, посебно честа со присуство на вака значајни работодавачи во нашата земја. Наистина и за мене правите чест и за министерката кој што сме поканети како представници на владата. Но почитувана председателке, посакувам успех во работата и соработката со владата, посебно во социјалниот диалог, затоа што договор куќе гради и досега сме успевале наистина да соработуваме. Почитувани министерке, почитувани експерти, професори, господин Јовановски, почитувам Поререшен председателе, почитувам председателе на Сојузот на синдикатите на Македонија. Прво е навистина голема чест, вака одржувајќи собрание и важни одлуки, да подискутираме за сегашноста, но и за перспективите. Затоа што, како што реков, перспективите ако заедно внимателно ги градиме, секој својот дел ќе го исполни. Она кое што сакам прво да го истакнам е нашето задоволство од трипартитниот социјален диалог кој што обстојува и навистина дава резултати, кој што никаде во светот, така и кај нас не е лесна работа, да се вмрежат или спарат или соочат интересите и на работодавачите, и на работниците, и на државата, но секогаш, навистина, ако се има добра волја од сите страни, секогаш се наоѓа решение. Ние доминантно сме изнашле решение. Она кое што е важно, кое што сакам денеска да го потенцирам, е прво поканата да продолжиме соработките, затоа што државата е тука да служи на сите. Постоиме заради граѓаните, како што се и самите компании, како правни субјекти. Растот и развојот на државата е возможен само преку приватната иницијатива и продолжувањето на инвестиционите активности, соодветно поставување на модерното време, третата децена од 21. век, ковид кризата и сите новини кои што доаѓаат, се нешто кое што е предизвик за приватниот сектор, но со тоа е предизвик и за работниците, а веднаш автоматски е предизвик и за државата. Во едни вакви околности сме принудени, поттикнати, повикани на соработка и јас верувам дека ќе бидеме мудри да соработуваме. Затоа што колку повеќе бизнис секторот оди напред, се случуваат нови инвестиции, се фаќаат модерни чекори со новото време, толку повеќе ќе бидат задоволни работниците, затоа што на тој начин се ствара основа и за постабилни плати, но и за повисоки плати. Од тој аспект државата може да биде само задоволна заради тоа што кога се и работодавачите и работниците задоволни, ние сме исполнили нашата мисија да бидеме доволен, добар административен апарат кој што ќе им служи на сите важни структури во општеството. Навистина поминавме една многу тешка година за сите, за целиот свет, па и за нашите граѓани и за нашето стопанство, но низ диалогот секогаш изнајдовме решение, така да денеска можеме да кажеме дека сме една од земјите позитивни кој што знаела да интервенира, кој што знаела да се најде, да вбризга пари, да помогне, се со конечна цел да обстојат бизнисите, а работниците да ги сочуваат своите работни места и да добијат плата, која што е исто така важна, секако, или ако не е најважна за живеачката, сеопшта. Кога успеавме во вака тешки времиња низ разговори да ги изнаоѓаме решенијата, а при тоа постигаме и сериозни успеси. Вчера беше усвоен законот за неделен работен ден, каде што и работодавачите и работниците има разбирачки едни за други. И сега го стартуваме 1. октомври, но последниот квартал од годината е можност да видиме предности и слабости. И тука сме сите, секако да биде вин-вин-вин ситуација за сите. Да не зборам за сите пакети на мерки кои што досега дадоа одлични резултати и според сите анализи, пред се експертски анализи, покажаа дека падот на бруто домашниот продукт ќе беше 8,7% без тие мерки, а поминавме годината со 4,5% пад, што е под просекот во регионот и во Европа. Сето тоа се причини и аргументи кои што не обврзуваат на соработка во периодот кој што предстои пред нас. Она што е значајно е дека сите економии се менуваат, мора и нашата економија да се менува. Мораме да го фаќаме чекорот со светот, за да бидеме поконкурентни, за да бидеме уште поприсутни на странските пазари и секако да бидеме дополнително, како да кажам,
лидери колку што е возможно, затоа што лидерството во економијата автоматски значи и економски бенефит и за самите субјекти, а со тоа и за работниците, а и за државата. Знаете дека државата ви е партнер сека, преку даноците, како и вие да напредувате, државата може да има само интерес. Ние преку токму тие даноци ја правиме редистрибутивната политика, да помогнеме на оние најранливите, на социјални случаи во државата, на оние на кои што им треба помош и се надевам се повеќе помош ќе ја испорачуваме преку тренинг, преку нивна подготовка да се втурнат во пазарот на трудот и сами да ја вадат својата заработка. Но првата поента ми е дека и стабилни плати, и раст на работни места, и намалување на невработеноста во државата е возможно само преку приватниот сектор. Државата може да биде акцелератор, поттикнувач, поддржувач, преку капиталните инвестиции, преку брзи механизми, преку отстранување на административните бариери, но секаде во демократскиот свет, така и кај нас, ако растат компаниите, ако се повеќе конкурентни и продуктивни, продуктивноста ја зголемуваат во своите компании, бенефитот веднаш доаѓа и за работниците, а согласно тоа и за државата. Втората важна работа е престројувањето, кој што мора да го направи. Гледате дека не само пандемијата, туку и самиот почеток на третата деценија од 21. век даде фокус на многу значајни елементи кои што треба да донесат мултиплицирачки позитивни ефекти во општеството. Доминантно е зелената агенда, која што треба да ја следиме сите, затоа што дефинитивно покажува банкабол, односно профитабилност во инвестициите, покажува можност да се продаде тоа што се произведува на слободниот пазар, но истовремено и можност за отварање на работни места. Веднаш вториот дел е енергетската ефикасност, односно заштита на енергијата. Третиот дел е дигитализацијата, со која што зборуваме, а согласно сето тоа што е главна стратегија на европскиот континент, а богами и поприлично на светот, ние, како Северна Македонија, мораме веднаш да се приклониме кон нашите компаративни предности. А тоа е за тоа што не бива најдобро, тоа што го имаме како традиција во производството, да го максимализираме, се со конечна цел да го зголемиме производството, да го зголемиме извозот и секако да ја зголемиме севкупната конкурентност и продуктивност. Државата разви десетици алатки на помагање на домашните компании. Да користам можност уште еднаш да потенцирам. За инвестирање кај нас можете да добиете исти услови како странските инвеститори. Тоа значи инвестициите во тирзовите се исто така отворени за домашните компании. Веќе имаме влез на домашни компании во технолошко-индустријските развојни зони. Тоа значи 10 години нула данок на добивка, 10 години нула персонален данок на доход. Дополнително 10% веднаш субституција на самата инвестиција. Следните 10% зависат од неколку критериуми, како што се колку работни места се отварат, која просечна плата се дава, дали е еколошки заокружен проектот, колку сме извозно ориентирани и ова е отворена можност на домашното стопанство. Зошто? Заради тоа што да, драгоцени ни се странските инвестиции, но тие на крајот профитот го носат во своите матични земји. Домашните компании и профитот овде го реинвестираат и дават мултиплицирачки ефекти. Затоа посебно фокус даваме на домашните потенцијали, пред се на оние кои што имат можност да растат, да освојуват нови пазари, да зголемуваат лепезата на своите производи кои што ги имат и согласно тоа да ја пласират и државата уште подобро од тоа што денеска ја пласираме ширум светот. Ние сме мал пазар од не повеќе од 2 милиони потрошувачи и единствениот наш излез за раст на економијата е преку зголемување на извозот од државата напред. Во едни такви околности, таргети се нормално дејностите кои што се наша предност. Преработувачката индустрија, трудоинтензивната индустрија, земјоделството, затоа што традиционално имаме компаративни предности овде, има одличен мегдан кај што можеме да вложиме за да максимализираме профит, кој што потоа сразмерно се распределува помеѓу капиталот и работникот. Јас верувам дека низ диалог и низ можности ќе ги отвориме сите тие аспекти во периодот кој што предстои пред нас. Сакам да ве осигурам
да знаете дека државата е стабилна, финансиски е ликвидна и солвентна. Првите 5 месеци ги завршивме навистина со пробивајќи секакви можни очекувања кои што ги имавме димензионирано за првата половина од оваа година. Април и мај ги завршивме со зголемени приходи во државата, со регуларни постапки, без некој посебен притисок да се прави преку инспекцијски служби или слично, и завршивме со 60, со 58% повеќе од истите соодветни месеци претходната година. Во царина и во УЈП имаме поголема наплата за 5 и за 7% соодветно во споредба со истите месеци 2019 година. Првиот квартал го споредуваме со првиот квартал 2020 година, но првиот квартал 2020 година 2,5 месеци немаше ковид. Само 15 март па наваму ковидот беше присутен, а овој прв квартал го имавме третиот бран на ковидот. Сето тоа покажува колку ни е отпорна економијата и колку брзо знаеме да ја вратиме на вистинските патеки. Јас сум сериозно охрабрен од тоа што во моментот се случува на економски план во државата, се со конечна цел да бидеме дополнително мотивирани да алоцираме капацитети и ресурси, вклучително и финансиски, да го помогнеме сеопштиот раст и развој на државата. Така да во следниот период да привлекување на странски инвестиции, но доминантна посветеност имаме на домашните производствени капацитети пред се и генерално на домашните субјекти, затоа што тоа е еден траен потенцијал кој што останува дома и мислиме дека имаме сериозен мегдан да го помогнеме и поддржиме за да може да расте, а согласно растењето на севкупното производство, трговија и извоз, секако бенефитите доаѓаат за сите. И последно што ќе кажам е дека се отвараат сериозни инвестициски можности подпомогнати од европските фондови. Го гледате само Европскиот инвестиционен фонд е некаде 9 милиарди евра, за нашата земја околу милиарда по глава на жител од регионот. 18 милиони жители е Западен Балкан, ние сме 2 милиони жители, тоа значи од 9 милиарди некаде милиарда ни следува ако сме капацитетни да ги абсорбираме тие пари. Треба да бидеме паметни, тие пари да бидат искористени за бустинг на македонската економија. Комплетно. Сакам да ве уверам дека државата со сите критериуми на транспарентност, на отвореност, на постапките води комплетна грижа за вградување на домашните компании во искористувањето токму на овие средства. Дополнително сме навистина мека за привлекување на обновливи извори на енергија. Дел од интервентниот план за инвестиции 2021-2027 година го објавивме и знаете во кои насоки се движиме, дури и кога се работи за странски инвеститори, вградуваме компоненти на учество на домашните компании кај нив. Севкупниот инвестициски план некаде поминува 8 милиарди евра и јас верувам дека дополнително ќе биде мотивација за поддршка на домашните компании за да растат и да се развиват. Така да, пораката на финансиска стабилност и ликвидност на државата е порака дека сметајте на својата влада, на својата држава. Тука сме да помогнеме. Вториот дел, заради тоа што видовме кога помагаме, дека веднаш се враќа во буџетот. Стабилноста веднаш ја осеќаме, заради тоа што поживее економијата, кога се исплаќаат редовно платите, веднаш државата ги гледа и своите приходи назад во самиот буџет. Од тој аспект и овде ќе заклучам, испраќам порака на соработка со Организацијата на работодавачи, со сите компании во нашата земја, низ диалог да ги изнаоѓаме секој пат решенијата. Очекувам предлози од вас директно каде можеме уште по-ефикасно да помагаме, затоа што ние не сме ниту најпаметни, ниту најексперти во владата. Експертизата ја имаме помеѓу вас во самите компании. Вие може да ни излечите паралели што се случува во светот, вие може да ни кажете што е вистински потребно за вас. Ние сме овде да слушаме, да учиме и вистински да ги алоцираме финансиските поддршки и секој вид на поддршки кои што предстојат пред нас. Знаете дека главен фокус исто така е борбата против сивата економија, заради тоа што ја уништува лојалната конкуренција на пазарот. Имаме сериозни успеси на овој план, но имаме уште многу што да работиме. Сакаме да ги отклониме сите тие парафискални давачки кои што ве опторетуваат и навистина ви се тек кој што ви тежи, не значат ништо за државата,
но дефинитивно се само кочница на компаниите во државата и на тоа веруваме во партнерство со вас дека ќе испорачаме големи резултати. Така да, под лидерство на новото раководство, навистина очекувам добра соработка, која што на крајот ќе биде благодет за сите. Благодарам.